Значи, дефиницијата, ова е дефиниција на чистотата. По јазична и по шеријатска терминологија. Што значи по јазична смисла? Означува хигиена и отстранување на нечистотиите. Добро, во шеријатска смисла, овде го има спомнато тој, означува прекинување на безабдесната состојба и отстранување на нехигиеноста. Ова добра е, ама јас ќе ви дам една дефиниција уште подобра. И подобра дефиниција, што го користат учењаците во фикот. Зашто? Пишете, во шеријатска смисла значи отстранување на безабдесната состојба и се што е слично на тоа, зашто ова ќе се објасни сега, се што е слично на тоа, на која? На безабдесната состојба и отстранување на нехигиеноста. Ова е покомплетна дефиниција. Добро. Отстранување на безабдесната состојба, ова се викат el-hadeth. По арапски el-hadeth. Што значи тоа безабдесна состојба? Или пак зборот el-hadeth. Означува el-hadeth или безабдесната состојба, означува состојба во која може да се најде човечкото тело, која го спречува од извршување на еден ибадет за кого услов е абдесот. Значи, хадес, што значи? Што значи безабдесната состојба? Ова е едно нешто се случува од телото на човекот, која е себеб да го спречува него да го изврши на еден ибадет за кого е услов да се земат абдес. Како, например, што? Намазот. Услов е да се кланјат со абдес. Добро. Со што се расипвит абдесот? Воздух, ако излегвит од човекот, например. Сега, човекот, ако му излегвит воздух од него, значи дека тој е нечист скроз, не смет ништо, ни да го спомни на Аллах, субханаху ва таала, не смет на никој да го поздравит. Не. Значи, тој е чист, ама сега, за да го извршите ибадет, што е услов за него да се зема абдес, мора да земе абдес, затоа што се има дешено кај него нешто што го спречува да го изврши тој ибадет. Како излегување воздух или пак извршење нужда и така натаму. Јасно? Јасно до овде? Значи, како, например, намазот, тавафот, во мислењето на мнозинството на учењаците. И така, натаму, например, ако го фатиш Куранот, допир на Куранот, исто, по некое мислење од мнозинството на учењаците, не смет човекот да го фатит Куранот ако немат абдес. И ако имат, ќе дојдат после тие, дали има 2 мислења, 3 мислења, 4 мислења, или кој е најточното мислење во ова. Ама според мнозинството на учењаците дека и Куранот не смет да се фатит не смет да го фати човекот што немат абдес. Добро. Сега безабдесната состојба се делува на 2 видови исто. Ова е хадес, безабдесната состојба се делува на 2 видови. Голема безабдесна состојба која го опфаќа целото тело. Како например џунублокот. Човек што има интимен однос со жената или пак од насон. Например гледа нешто и ејакулира, па сега станат во голема безабдесна состојба која го прекинува гуслот. Капењето, значи гуслот значи капење, и го прекинува исто абдесот или пак менструацијата кај жените или пак нифасот кај жените. Ова е голема безабдесна состојба. И мора
капење на целото тело. Со ниет, нормално. За да се отстранува големата безабдесна состојба или пак малата, што ќе дојде сега, значи морат човекот да имат ниет. Ако човекот, например, е џунуб, и сега ој да се тушират за да го отстранит големата безабдесна состојба. И влегвит без ниет за отстранување на големата безабдесна состојба, џунублокот. Без ниет, ништо, само така влегвит, пушти, туш, сега и готово. Овој не ги има, иако се има туширана цел, не му се рачун дека го имат отстранато безабдесната голема состојба. Свативте? Човекот клања без абдес, без гусул. Зато многу е битно ниетот. Исто и во вториот вид е мала безабдесна состојба, која го прекинува абдесот, а останви човекот чист. Само треба да зема абдес при клањање на намазот, со миење на 4 дела на телото. Кои се тие 4 дела на телото што е обавеза човекот да ги мие за абдес? Тие што ги спомнат Аллах субхану тааля во сура Маиде. Добро, ја иледина амену, ида кумтум ила салати фагсилу уџухакум, лицето, рацете, wa aydiyakum ila al-marafiqi, вашите раце до каде? До локт. Добро? После famsahu bi ru'usikum, мес на главата, wa arjulakum, и вашите нозе до каде? До надглужите. Јасно? Значи овие се 4 фарзови на абдесот. Ова мора да ги знаете и овие мора да биде со ред. Зато сега на овие 4 фарзови му се додаваат уште 2 фарзови, велат учењаците. Овие се 4 што ги има спомнато Аллах, му се даваат уште 2 фарзови на абдесот. Сега овде се прават колку? 6. Кој е тоа? Редоследот, значи мора да биде со ред. Не ти текви тебе, ќе ги мијам јас рацете после лицето, не. Редоследот и ниетот секако го спомнавме, тој е од најголем услов. Ал-муала. Тоа е да го миет делото на телото пред да се сушит и да биде цув другото дело пред. Ако, например, што го имат миено порано. Како, например, човекот го миет лицето, ги миет рацете и останвит. Заборајт или некој му зборвит. Тамам? Почвет овие да му се, овој се суши, лицето се суши, рацете се суши, овој сега кај да ги миет нозете или мес да му дават на глава. Не му е валидно, сега треба да почнат од почеток. Зашто пред да се суши делото што го имаш миено порано, морат да имаш редослед и пред да се суши. Ако се суши едно дело, ти заборај зборвиш и се суши делото што го имаш миено порано од фарзовите на абдесот, зашто оние што се сунет не е проблем. Кај сунетите, кога дојдат сунетите на абдесот, не е проблем, ама фарзовите, како што е лицето, рацете до лоб, нозете до над глушт и месот на главата, овие морат да се, значи, влажни. И ако зборвиш со некого, гледаш дека се има сушено, од почеток треба да почнеш абдесот. Јасно? Затоа што ако продолжиш од тука немаш абдес. Јасно до овде? Значи ова е мала безабдесна состојба. Значи на колку се делуваат безабдесната состојба? На 2 видови. Голема, тоа е џунублокот, хајдот, нифасот кај жените, и мала безабдесна состојба, а тоа е, например, вршење нужда, спиење, воздух, пуштање на воздух од човекот и така натаму другите што ќе ги земеме после кога ќе кажеме што го расипфит абдесот. Добро. Вие знаете дека ние сега во терминологија рековме шеријатска терминологија и тоа што е слично на тоа, на безабдесната состојба. Кој го свати тоа?
Имаат луѓе што имаат селесул боул. Тоа е несакано истекнување на урина. Несакано истекнување на урина. Значи овој немаат контрола. Сега овој што прави, што му велиме на овој? Овој сега идет времето на намазот, овој се чистит. Земат абдес, ама пак несакано имат истекнување на урина. На овој што му ве, ова е тоа е што слично на тоа. Значи му се креват. Значи на овој го тераме на секој намаз да земет абдес. После тоа што тече по абдесот, не му се земат во обзир. Значи треба да кланјат. Или пак жената што има постојање крварење, надворот нормалниот менструален циклус. Истихада се вели тоа на арапски. Има жени, например, завршит менструалниот циклус, потоа пак имат крварење. Значи ова е сега тоа што сличи на безабдесната состојба. Му сличи на безабдесната состојба, ама не е безабдесна состојба. На ова му вериме исто. Чисти се и земи абдес за секој намаз. Кога ќе дојде времето на другиот намаз, мора да земиш нов абдес. После ако тече крв, не се земат во обзир. Јасно? Ја свативте ова? Ова е тоа што е слично на тоа. Значи што значи по шеријатска терминологија чистотата? Што е? Остранување на безабдесната состојба. Значи ти ја острануваш безабдесната и тоа што е слично на тоа. Со абдес, сега ти, тоа што е слично на тоа, оние што имаат истекнување на урина без контрола, жените што крварат после менструалниот циклус, ова ја остранува сега, ако течит. И другото што е на крај? Остранување на нехигиеноста. И ова ќе дојде подолу, ќе кажеме што значи тоа. Значи, остранување на хигиеноста, нехигиеноста. Добро. Нечистотата се делува исто на два видови, браќа. Нечистотата се делува на два видови. Првата видлива, физичка, како например урина, измет и така. Натаму. На два видови. Видлива, тоа што е физичка, видлива, како например урина или измет. И таја што е што го земет правото како нечисто. Таја во суштина е чисто. Ама го земет правото како нечист. Како што, например? Добро, тоа е тахир. Бижмај голема. Например, ево ќе ви кажам, неверникот. Неверникот тој не чисте во физичка смисла или суштинска смисла? Суштинска смисла. Се дека да верува, тој е валкан. Например, тепикот сега овде е чист, така? Ако капне нешто од урина, од мокрача, што станува? Нечист. Така? Значи сега, овој видливо е чист. Ако му течи нешто од урината, се прави нечист. Добро, што треба да правиме ако капне нешто тука во тепикот? Треба цел тепик да го миеме или само тоа место? Само тоа место. Значи, ова е сега, ова го земит правото на нечисто нешто. Ама тоа е чисто. Тоа е бидено чисто, сега го земит. После што правиме? Ја острануваме нечистотија тука и пак останвит чисто. Добро, кучето? Чист или нечист? Целиот? Чист, тој не е чист. Нечист е. Значи, Аллах субхана таала така го спомнит. Свињата? Урината? Нечиста. Значи, овие се два видови на нечистотата. Она што е јавна, физичка, што се гледат, како урина, измет,
кучето, знаеш кучето така се спомнит. Тој не е во право нечист, тој е нечист. Така Аллах субхану таала го спомнит за нечист во Куранот, или свињата ги спомнит за нечист. Добро, алкохолот? Тој како материја е чист, зашто се прави тоа чисти работи, тој е во смисла, во суштинска е нечист. Јасно? Ке дојде тие после по натаму. Ал-хабес, завалul хабес. Ал-хадес е нешто друго. Кажавме што е хадес. Кажа што е безабдесна состојба, а тоа се дешава во телото. Сега, остранување на нехигиеноста, тоа може да биде во телото, може да биде во облеката и може да биде во местото. Тамам? Јасно? И сега ќе кажувам овде подолу, значи некој додека нечистотијата се јавува во 3 вида и ќе кажи после. Добро, ако треба да се измие со вода, има нечистота што треба да се измие со вода, како на пример што мокрачата, урината или другото, изметот и така натаму. Друго нешто? Нечистота која треба да се испрска со вода. Како на пример? Знаете, пратеникот салаллаху алейхи ве селем велит, ако некое дете мало што не јадит уште, ако е машко, велит, ако направите урина облеката на некого, додека го држиш на пример вака кај тебе седнат и тој пуштат мокрача. Велит пратеникот салаллаху алейхи ве селем, доволно е да се прскат облеката. А додека е женско, треба да се миет. Не да се прска, него треба да се миет. Зашто? Аллах знаете. Овде велит учењаците е иллету та'будија. Не ли таја урина е и таја урина е? Зашто од машкото разликува од женското? Која е причината, кој е себебот овде? Не знаеме. Него тераме по хадисот на пратеникот салаллаху алейхи ве селем затоа што така сме наредувани. Имат некои себеби, некои причини ги знаеме. Зашто така? А ние имаме мудроста, ја знаеме. Зашто? Не се кажат мудроста. Или можат учењаците да ја откријат мудроста. Ама имат нешто што не може да ја откријат мудроста. Овде е една од тие овде. Не може да се откријат мудроста. Зашто така? Зашто за женско треба да се миет цела облека, ако е кај тебе, мокрачата, например. Ако е дете, машко, што не јадет уште, треба доволно е само да се прскат со вода. Овде велиме семи'на ва атa'на, слуштавме и се покорувавме. Додека исто не ја знаеме мудроста зашто месот го земиме над чорапот, не го земиме под чорапот. Кој ја знае мудроста? Ако е со мудрост, треба под да е. Како што вели Алија радијаллаху ан, ако е со мудрост, треба под чорапот место да се земи, зашто тука се валкат, не се валкат згора. Ама не, Аллах сака така, тука да те искушува тебе, дали ќе речеш семи'на ва атa'на или не. Не ја знаеме мудроста овде сега. Овде само велиме, слушавме и се покоруваме. Аллах знае. Јасно? Добро. И третата, да се избрише, например, не можеш тука да туриш вода многу. Како, например, ако падне некоја нечистотија во ламинат или во паркет, можеш ти да му пуштиш стребото на ламинатот? Не, треба тако бришиш. Или пак, например, ножот што колиш некое животно, како крава. Тој крвот што излегвит од вратот, тој се рачун вид како крв нечист. Учењаците велат доволно, не треба ти, например, сега цел нож да го фрлиш, донесе сега друг нож, не. Помиеш тој ножот во вода или пак го бришеш, велат учењаците, го бришеш убо и можеш после да продолжиш да сечеш месото. Зашто крвот што остане после во месото друго, кој е нечист крв? Само оно што излегвит од вратот, од тамарите. Кога го колиш, тој е нечист. Мушриците, замисли брача порано, мушриците, Аллах субхану таала велит иннамал хурримат алейкумул мейтату вад-даму ва лахмул хинзири. Аллах велит ви имат забрането она што е мртво, крвот, ва лахмул хинзири, месото на свињата.
Што прави мушриците? Зашто Аллах субхана таала го имат потенцирано директно овде крвта? Се пренесува дека мушриците оде, например, кога ќе се колеше некоја камила и го собрае онај крвта што излегуваше од вратот. Не собра и после го пие или го мачкае со леп и го јаде. А тоа е нечист крв. А другото што остане после тоа во телото се рачун вид чист. Ако некој човек сака да го јаде месото неварен, дозволено е. Добро, тој му прави штета, ама дозволено, се рачун вид чист, мој да го јаде. Например, од кравата или од теле или од она што е дозволено. Значи тој крв не се рачун вид нечист. Јасно да овде, после ќе дојде тие сега да не се зашто олесната форма треба. Не треба да влегнеме многу длабоко, зашто ќе се ви измешат работите.